Жителите на Тетовското село Терце се соочуваат со недостаток на вода за пиење. По поплавите кои го зафатија овој регион на 23-ти минатиот месец, воведени се рестрикции во водоснабдувањето, така што најпогодени се семејствата кои живеат во горниот дел од селото. Тие мора да полнат шишиња за да имаат вода за пиење, бидејќи кај нив притисокот на водата е најмал. Состојбата со вода се е критична. Нема вода, а сега со ова што беше на времето, однесени се целој, меѓутоа проблемот е друг. Кога се праја централите, кој го има дадено тоа, мислим, одобрението, треба да размислува дали тоа некоја ще наштети на водата за пиење. Недостатокот од вода уште повеќе ја усложнува и онака тешката ситуација, бидејќи општина Терце е на третото место во Тетовскиот регион по бројот на заразени, со 66 случаи со COVID-19, по општина Боговиње каде има 84 и општина Тетово со 414 случаи. Помалку случаи има во општините Желино 55, Јегуновце 49 и Брвеница 46. Толку за ми, руке има вода. Има вода. Без вода, без ич не смо. Има, затоа има. А маски се носат? Маски? Аха, маски вијам полно носа. Вијам полно носа. Ако сака да не се разболя. Ако се почитуваат мерките, ја мислам дека нема опасност од зарази у така голем број. Меѓутоа, видите, во селово има вработени надвор во Тетово, например. Од јавното предпријатие хигиена велат дека е намален капацитетот на водата во период од 8 до 18 часот поради чистење на коритото на реката Бистрица. Поради ова што копаат хидроцентраливе од Hydropower, една фирма, ние не можеме вода да земам преко ден. Ние сме ставиле сообщение, пошто тие нас ни пратиле писмо. Договорот со општина е, тие 48 сата треба однапред нас да не известат дека ќе копамо или ќе работиме или ќе чистимо, ќе го чистимо коритата. На 29-ти ни пратија писмо дека ми е од 29-ти до 8-ми, 7-ми коритата ќе го чистиме. Не дали можемо или не можеме. Ја се жалив во Министерство за екологија. Тие па направија што направија, го пуштија водата низ коритата и ми е го допревмо филтерната станица, ќе се запуши одма, џабе тие тоа. Видовмо што е работава сопштение во селото, луѓе, хидроцентралите ќе работат од 8 сабајле до 18 на вечер. Мие негде за 2 саата ќе се прочисти реката мало, мие ќе се приклучимо, значи саат покасно. Инаку Терце минатата година имаше проблем со загадувањето на водата за пиење. Притоа над 300 лица завршија во селската амбуланта со симптоми на труење.